За вашето присуство, дозволете ми да започнам со денешниот пресек. ВМРО-ДПМНЕ е политичка партија која секогаш ги исполнува дадените ветувања. ВМРО-ДПМНЕ е политичка партија која секогаш е со народот. Ваквиот пристап е основна појдовна точка кон развојот на едно општество, локална самоуправа и држава. Локалната самоуправа, предводена од градоначалникот Бакрачевски и ВМРО-ДПМНЕ, целосно се посветени кон подобрување на секој сегмент во градот Охрид. Токму поради тоа, денес огледуваме целосно контрастна состојба помеѓу она што беше во времето кога СДСМ направи Охрид да е најзадолжена општина во Македонија. Од друга страна, за само една година, ВМРО-ДПМНЕ со градоначалникот Бакрачевски направија Охрид да добие свој препород. Денес можеме да се соочиме со различни позитивни факти кон подобрување на состојбата на градот Охрид, а еден од тие примери секако дека е и подобрувањето на патната инфраструктура и реконструкцијата на патиштата во општината. Како пример може да се посочат следниве податоци. Асфалтираната улица Радоица Новичич во површина од 9873 метри квадратни. Асфалтирана улицата Сирма Војвода со површина од 4517 метри квадратни. Асфалтирана улицата Богомилска со површина од 1743 метри квадратни. Асфалтирана и комплетно реновирана улицата Петрино со површина од 2000 метри квадратни. Асфалтирана улицата Крум Точко со површина од 1940 метри квадратни. Асфалтирани делови од улиците Асном со површина од 1800 метри квадратни, дел од улицата Јане Сандански со површина од 1950 метри квадратни, проширена улицата Ристо Чадо, асфалтирани се поголем дел од тесни улички пред значајни институции, како што се градинки, училишта и уште многу други примери низ селските средини на општина Охрид. Ова претставува само мал дел од подобрување на целосната инфраструктура на градот Охрид. Затоа ја прашуваме општинската организација на СДСМ, каде беа во нивните мандати да се присетат на подобрување на патната инфраструктура на градот? Познати ли им беа на СДСМ потребите на нивните сограѓани за подобро инфраструктурно уредување? Градоначалникот Бакрачевски и локалната самоуправа, како и ВМРО-ДПМНЕ, своите ветувања ги изразуваат преку дело. Потенцираме дека само за период од нецела година градоначалникот Бакрачевски и ВМРО-ДПМНЕ покажаа интерес кон подобрување на секој аспект од секојдневното живеење на жителите на општина Охрид. Нешто што не беше својствено за СДСМ цели 8 години. ВМРО-ДПМНЕ е партија која има докажан кредибилитет и успех во сите други дејности за подобрување на градот Охрид. Тоа граѓаните многу добро го препознаваат и затоа уште еднаш ќе ја покажа довербата кон ВМРО-ДПМНЕ на претстојните избори. Благодарам. Тоа е се.